3 декември како ден кој е означен како меѓународен, со кој одбележуваме еден ден за лица кои се попречени, а ние во можност овде 15 години во дневниот центар да функционираме како репрезент, би рекол, на одредена категорија, во случајов деца, со еден мулти, би рекол, секторски тим, со еден тим на луѓе кои 15 години во еден капацитет од 25 деца, како репрезент на сѐ она што значи топлина, дом, храна, покажуваме дека може да се опстојува заедно со сите тие кои ни помагаја во одржливоста, со сите наши пријатели, со сите тие невладини организации, граѓани, поединци, волонтери, со нивни донации, со можност и благодарност кон нив да опстојуваме со едни резултати кои се покажаа како уочливи. Резултати кои, благодарение на сите нив, продолжуваме да ги надоградуваме во функција на што подобро и подобро, би рекол, овозможување на услови на оваа категорија на лица со попреченост. Видете, почнавме со еден капацитет од 25 деца, претежно деинституционализирани од институции каде што беа згрижени. Дадовме можност да некои едноставно созреат како личности, некои од нив ги упативме веќе во процесот на некое редовно образование. Внесовме и помлади, ама ако тргнеме дека со една ситуација, со еден факт дека тие дечиња пред 15 години беа релативно мали, беа на возраст од 2-3 години, сега ни се лица кои се некои од нив и над 26 години, и ние факт е дека се соочуваме со една сега друга ситуација. Каде со тие дечиња кои се во категорија на возраст над 26? Ние мораме, заедно, се надевам, со локалната самоуправа и со Министерството за труд и социјална политика, да најдеме можност да направиме веќе дневни центри не за деца, туку за возрасни, кои би ги анимирале во текот на денот и би му нашле една редовна преокупација согласно нивните потреби и афинитети. Има можност за тоа? Па се надеваме дека има. Веќе отпочнавме одредени процеси, ние веќе и обавивме и одредени разговори со локалната самоуправа. Министерството ќе има разбирање, едноставно треба тие работи да ни се случат. Јас најпрвин сакам да го честитам Меѓународниот ден на лицата со посебни потреби, 3 декември. Да им искажам една огромна поддршка на сите биолошки родители и на сите згрижувачки семејства. Во нашиот дневни центар има моментално 17 корисници, пет од дечината се сместени во згрижувачки семејства, а 12 се дечина од биолошки семејства. Стручниот кадар према бројката на деца задоволува. Значи, имаме два стручни профили, социјален работник и дефектолог, две медицински сестри. Подкрепени сме со двајца волонтери од општина, кои се стручни лица, двајца психолози. Имаме техничко лице задолжено за вокујна и останатиот персонал кој што е задолжен за хигиена.